Почитувани, сакаме да реагираме на последните вработувања во болниците на шефот на изборниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ, кој во слободно време работи овде како министер за здравство. Сметаме дека изјавата на министерот Тодоров дека ВМРОвските доктори биле најдобри, на виделина ја покажува ароганцијата на власта, која веќе нема ни трпение да даде вистински одговори на новинарските прашања. Не само што со оваа изјава признаваат дека го партизираат целиот државен апарат, туку веќе не чувствуваат потреба ниту да ги објаснат нивните постапки, а немаат ниту сенс за навредите што ги испраќаат до лекарите. Наместо да се засрамат за безобзирната партизација која ја прават во здравството, за мизерните услови во кои работат лекарите, а најмногу за маките кои ги трпат пациентите, министерот Тодоров смета дека е шармантен и ербап со тоа што ќе ги нарече ВМРОвските доктори подобри од останатите и така ќе оправда партизацијата што ја спроведува во целиот здравствен сектор. Господине Тодоров, не е важно за еден доктор на која политичка партија припаѓа, дали е неопределен. За оваа сензибилна професија треба да се погоди вистинскиот доктор, не вистинскиот партиски војник. Здравството тоне во долгови, условите за лекување на пациентите се сѐ полоши, а вие арогантно ја правдате партизацијата која ја спроведувате во здравствениот сектор и дополнително со навреди кон лекарската професија. Затоа, господине Тодоров, здравството се наоѓа таму каде што е. Затоа што партиската припадност, а не квалитетот и здравјето на пациентите, се вашиот врвен приоритет. На крајот, дозволете ми да му упатам едно директно прашање на господинот Никола Тодоров. Дали вработувањата на ВМРОвските доктори ги правите како шеф на изборниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ или пак како министер за здравство на сите граѓани на Република Македонија? Благодарам.